Следниве панови доаѓаат од нашите фанови. А ова го правиме ради реда. Реда. Кој е најдобриот пријател на жената? Дијамант. Как се мине живото, се повеќе и повеќе мислам, оти не е ништо фер. Това е, ке си голем грешник. А баце, и да си бричен, и да не си бричен. А сата, чи сата? Мо! Нема правда, нема мир. Хомосексуалец? Животно. Не стрелајте ЛГБТ во мунди. Не стрелајте во мунди. Нема мунди. Да, мунди. Сите станаа директори. А само Златко стана коач. Ой, дека е Калина, бе? Ја, коси. Шо е таа бормашина по цел ден тука, шо ја слушам? Деме па ти, бесник бушире ти. Дека си тие кристалните чашки? Ја таму у витрината. Толку не треба. Какви Бесвинка с какво... What?